Би сакал да го истакнам проектот Детската градинка, значи комплетно изградена и пуштена во функција е првата општинска детска градинка. Објектот, чиј камен темелник беше поставен на 22 април минатата година, комплетно е опремена општинска детска градинка и е во вкупна површина од 440 метри квадратни. Во неа се наоѓаат четири занимални, кујна, соба за изолација, тоалети, како и соба за персоналот. Од 27 август во првата детска градинка Гоце Делчев во општина Илинден свечено беше одбележан почетокот на учебната година. По тој повод беше организирана и приредба од страна на децата кои што ќе престојуваат во оваа градинка. Општината Илинден за децата бесплатно обезбеди за првите два месеци престој. Инаку, во овој почетен период од работа детската градинка во нашата општина згрижи 60 деца. Притоа е овозможен квалитетен престој за децата кои што се згрижени, тие добијат двојно поголемо внимание отколку што истото е овозможено во домашни услови. Овој почетен период од работата на градинката нема да се оди кон квантитет, односно со голем број на деца, туку ќе одиме со квалитет за да биде згрижувањето колку што е можно подобро и поквалитетно. Значи, ова детската градинка е значаен капитален проект и капитална инвестиција на општина Илинден, каде што целосно средствата за изградбата се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа и со поддршка на Министерството за труд и социјална политика. Почитувани, јас би сакал да искажам посебно внимание, односно да кажам дека многу значајна придобивка за општина Илинден, европското признание за општина Илинден. Тоа е признание кое што општина Илинден го доби како награда од Европската унија за локален економски развој, престижно европско признание, општински награди 2008. Финансирано од страна на Европската унија, раководено од делегацијата на Европската комисија во Македонија. Општина Илинден како победник ќе добие средства во висина од 200.000 евра кои се наменети за реализација на инфраструктурни проекти во општината. Имплементацијата на проектот Локален економски развој во општина Илинден придонесе за подобрување на економската состојба во општината, подобрување на условите за економски растеж, како и подобрување на квалитетот и условите за живеење на граѓаните. Локалниот економски развој е една од најзначајните општински функции и надлежности, особено при преминот кон децентрализацијата, чија главна цел е промовирање на стопанската структура, комуналната инфраструктура, природните ресурси, расположливата работна сила. Овој проект дава импулс за влез на нови претпријатија и го помага развојот на новооснованите фирми на територијата на општината. Преку проектот се овозможува партнерите од јавниот, приватниот бизнис, невладиниот сектор да создадат подобри услови за економски растеж и отворање на нови работни места, како и воспоставување и одржување на динамична претприемачка култура и создавање на нова заедница и деловна благосостојба со цел подобрување на квалитетот и условите за живеење на сите во заедницата. Целта е подобрување на економската состојба во општината преку зголемување на обемот на приходите и поосновна експанзија на бројот на претпријатија во приватниот сектор. Со имплементација на овој проект пуштени се во употреба 30 стопански капацитети, со вкупна инвестиција во вредност од 50 милиони евра, што придонесе до нови 353 вработувања. Дополнителни приходи во буџетот по основа на комунални такси, данок на промет на недвижности, данок на имот и персонален данок, како и резултат од проектот е зголемен буџет на општина Илинден за 301%. Јас би сакал и да извршам најава на проекти кои што во иднина треба во наредниот период да ги реализираме. а тоа е изградба на дом на култура во населбата Илинден, понатаму проектот енергетска ефикасност во училиштата, градинката, спортската сала, општинската зграда. Заштеда на енергија со воведување на алтернативни обновливи извори на енергија со инсталирање на системот на геотермални топлински пумпи и проектот подобрување на енергетска ефикасност на уличното осветлување во општина Илинден, што значи целосна замена на постојните живини светилки со нови енергетски ефикасни светилки. Ви благодарам за вниманието, ви благодарам за присуството.